ясно да изтакнем. Успешно и професионално спроведен попис 2021. Тимот сме държени на завод за статистика повторно покажа, дека може, дека знае, дека уме. Дека е една од најпрофесионалните институции во Република Северна Македонија. И конечно сме на крајот на овој, од секој аспект, специфичен статистички процес, со обработени податоци во рекорден рок. Ако во предходните пописи за обработка и влијување на податоците беа потребни околу 2 години и ангажирање на стотина надворешни лица, со овој метод на спроведување на пописот и обработка на податоците ги надминавме сите предвидувања и како што наведовме и во законот за попис и во методологијата, податоците ги објавуваме во предвидениот 6-месечен период и со тим од околу 20 вработени лица во Државниот завод за статистика. Мислам дека е време да преминеме на она што целокупната јавност го очекува, а тоа се податоците. Купното попишано население изнесува 2.097.319 лица. Купното резидентно население изнесува 1.836.713 лица. Купното нерезидентно население изнесува 260.606 лица, опатени со попис. Лицата за кои податоците се преземени од административни извори изнесува 132.260. Од вкупно попишаното население, 54,21% се изјаснили како македонци, 29,52% како албанци, 3,98% како турци, 2,34% како роми, 1,18% како срби, 0,87% како бошнаци и 0,44% како баси. Од скупното резидентно население во Република Северна Македонија, 58,44% од населението се изјаснили како македонци, 24,3% како албанци, 3,86% како турци, 2,53% како роми, 0,47% како баси, 1,3% како срби и 0,87% како бошњаци. Од вкупното нерезидентно население, опатено со попис, во кое спаѓаат државјаните на Република Северна Македонија одсутни во странство повеќе од 12 месеци и странците временно присутни во Република Северна Македонија помалку од 12 месеци, 24,45% се изјаснени како македонци, 66,36% како албанци, 4,79% како турци, 1,02% како роми, 0,19% како баси, 0,35% како срби, 0,81% како бошњаци и друг. Бројот на странци временно присутни во Република Северна Македонија помалку од 12 месеци изнесува 1674 лица.